грижата за животната средина и борбата за почист воздух се мои лични заложби и приоритети во работењето на Општина Аеродром. Оваа област, што беше комплетно запоставена од претходното раководство и проблем, чие трајно решение бара долгорочен меѓуинституционален пристап. За 2018 година имаме издвоено 300.000 евра од Обштинскиот буџет за заштита на животната средина, што е 20 пати повеќе од сите буџети претходно. Нашата активност како локална самоуправа се фокусира на интервентни мерки со кои директно им помагаме на жителите на Општина Аеродром. Со цел да ги заштитиме најмладите, набавивме прочистувачи за воздух за секоја просторија во сите градинки на нашата територија. За оваа намена издвоивме над 1.200.000 денари. До градинките се доставени вкупно 83 прочистувачи на воздух кои филтрираат PM честички, но исто така прав, чад, мувла, вируси и бактерии. Понатаму, воведовме нова мерка за субвенционирање на индивидуалните домакинства кои преминуваат кон поеколошки систем за грејење. Во фокусот на овој пилот проект ќе бидат социјално загрозените семејства во Општина Аеродром. Во оваа фаза за него се издвоени 560.000 денари од Обштинскиот буџет, сума што редовно ќе расте доколку видиме успешна реализација на пилот фазата. Ова се само дел од мерките за почист воздух на Општина Аеродром. Континуирано работиме на зголемување на зелените површини на нашата територија. Во оваа насока набавивме 1800 нови високоизраснати садници и имаме предвидено 4 нови паркови во Мичурин и во Стара Аеродром. Наша цел е да креираме и да реализираме мерки чии резултати ќе бидат видливи и ќе имаат реален придонес за подобрување на квалитетот на живот на граѓаните во Општина Аеродром.